Се повеќе работа има за оперативните екипи на јавното предпријатие ИСАР околу згради во Штип. Станари од високите катови незапирливо бомбардираат со кештиња ѓубре, создавајќи голем неред, но и ризик за минувачи. Оно што ние како јавно предпријатие и екипите во комунална хигиена го констатирате и го забележувате, и ние како граѓани, сите граѓани во општина Штип го забележуваме во нашето секојдневно живење, е дека несовесноста на мал дел на граѓаните на општина Штип прави хигиенски проблем на сите нас останати, односно нивното несовесно однесување кон отпадот кој го генерират и кој треба да заврши во континерите наменети за таа намена, се почесто се фрла низ прозорите, се одлага на несоодветни места. Наистакнати во случајот се станари во зграда на улицата Христијан Карпош во населбата 8 ноември, но и од згради на други населби од градот. Би ги истакнал населбите каде има голем број на стамбени згради, тоа е населбата 8 ноември, населбата Сењак, на централното градско подречје, каде граѓаните, напоменувам уште еднаш, наместо да го одложат отпадот во кантите и континерите наменети за таа цел, и ние кој јавно предпријатие да го изгјубреме ѓубрето кое е таму лоцирано, мрзеливоста на граѓаните, нивното несовесно однесување или најбрзиот начин да се ослободат од истото преку прозори или оставање до нивната влезна зграда. Дополнителен проблем за ИСАР се и така наречените слепи простори, каде ѓубре немало никогаш повеќе. Се одлага на така наречени слепи простори или во простори наменети за колективните стамбени згради, го одлагаат тука несовесните граѓани, истото представува и еколошки проблем, истото представува и проблем на нас сите кои живееме во општина Штип, и ние кој јавно предпријатие во последниот период и во период кој следи ќе се обидеме да ги чистиме овие простори, овие локации, меѓутоа тоа за нас значи изгубено време, тоа за нас значи изгубени ресурси, и наместо ние да се насочиме кон одржување на хигиената во делот на собирање и изгубрување на континерите, ние губиме време и ресурси. Досега ИСАР упатувал безброј апели граѓаните да престанат со ова пракса, за да може ИСАР да се насочи поактивно во останатите делови од градот, но резултати нема. Идентификацијата на несовесните граѓани според фрленото е практично невозможно, но се очекува реакција на состанарите.